Во претресот реализиран вчера попладне со соодветна судска наредба, во домот и помошните простории на 54-годишниот тетовчанец НБ пронајдени се три најлонски чесиња со непозната кафена прашкаста и зелена тревкаста материја, дигитална вага, 13 таблети, 223 празни зипер кесички, две ролни со алуминиумска фолија, малечко сито, два пара ножици и други предмети со остатоци од непозната прашкаста материја на нив. Покрај ова пронајдени се и со потврда одземени и 40.000 денари. Сопственикот на домот и помошните простории во кои беше извршен претресот, приведен е и задржан во секторот за внатрешни работи Тетово и по целосното расчистување на сите поединости поврзани со овој случај, против него ќе биде поднесена адекватна пријава.